Услови кога македонските национални државни интереси се атакувани однадвор, кога се негираат македонскиот народ, македонскиот јазик и името на државата, нашата највисока национална научна установа молчи. Тоа е срамно. Таки Фити, председателот на МАНУ, го нема, молчи и се крие. Да имаше грам достоинство, ќе застанеше и ќе го одбранеше својот личен углед, угледот на институцијата и угледот на Република Македонија. Јавноста се прашува каков човек е Таки Фити, која се повлекува и крие додека некој, како директорот на Бугарскиот национален историски институт, јавно му порачува нему и на колегите од МАНУ, дека се луѓе кои сакаат само да живеат и да примаат плата. Јавно ги навредува дека знаат за ризикот Зоран Заев да ги избрка од работа сите, ако тргнат против него. Затоа, според Димитров, одлични лукративни мотиви велеле секогаш да. Тоа се луѓе, ке ми дадеш пари, ке се пишам бугарин. Тоа е многу старо, заклучува Димитров. Тој не застанува тука, туку продолжува да зборува за украдена историја, именување на македонските учебници по историја. Цела Република Македонија е револтирана од ваквите јавни омаловажувања на државата, институциите и самиот народ, а Таки Фити мува не го лази. Таки Фити лично може да се согласува или не со тврденијата на Димитров или со најавите дека Заев договорил да се бришат учебниците. Но како председател на највисоката научна установа има обврска да ги брани националните интереси. Таки Фити со недели го нема да се произнесе за атакот врз македонската историја, македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Сега, и кога го прозиваат дека е подготвен за пари да си го промени идентитетот, тој повторно молчи. ВМРО-ДПМН останува на ставот дека Република Македонија треба да гради добри односи со соседните земји, но во никој случај на штета на идентитетските теми и достоинството и угледот на македонската држава и македонските институции.